Да ја направиме разликата, односно да ги разграничиме овие две активни компоненти од медицинскиот канабис, CBD и THC. Која е разликата меѓу нив? Навистина, канабисот е една широка тема, која што на многу луѓе им е позната од различен аспект. Она што е клучно и важно да го земеме во предвид е дека THC е еден екстракт кој што е комплетно познат и фокусиран во јавноста како екстракт кој што е носител на психотропно дејство. Во таа насока и регулаторот има поставено јасни правила во однос на овие препарати со THC, и тоа се препарати кои што одат со лекарски преписи, може да се користат под строго дефиниран режим на употреба, бидејќи самите тие со своето дејство го ефектуираат пред се во централниот нервен систем, се врзуваат за CB1 рецепторите и на тој начин, значи, предизвикуваат така наречен хај ефект, го променуваат расположението на корисникот, имаат бројни ризици, ризикот навикнување, ризикот бројни други несакани ефекти и мора да се под строг лекарски надзор. Од друга страна, CBD е препарат кој што дејствува по други механизми. Се врзува за други рецептори, неговите дејства се поврзани пред се со периферен ефект и со во одредени делови ефект на имуниот систем и на тој начин, значи, ние добиваме еден препарат кој што генерално е безбеден, токму заради тоа и дозволен без рецепт да се користи, токму заради тоа и кога велиме CBD, ги насочуваме нашите пациенти или корисници према фармацевтот, не мора во секоја ситуација да го консултираат лекарот, туку се во ситуација да го подобрат своето здравје. Убаво рековте, тоа е адјувант во терапијата, не е никако прв избор во терапија на било која ситуација, ниту пак треба да очекуваме чуда од него или дека тоа ќе ни ги реши веднаш проблемите кои што ние сме ги наталожиле веројатно со долгогодишни неквалитетни внесувања на исхрана или воопшто неквалитетен живот и неквалитетен животен стил.